Почитувани, почнува уште едно издание на Разбистри се. Овој пат ќе го разбистриме начинот на кој што трошиме еден од најважните ресурси, а тоа е водата. Имаме сериозен проблем. Загубите или така наречената неприходувана вода, која што всушност представува разлика помеѓу произведеното и фактурираното, изнесува фрапантни 63%. Ова е показател за слабоста на системот кој што ни наликува на буре со дупки, за проблемите со кои што се соочуваат комуналните предпријатија, за потребата од инвестиции, за обнова на застарената инфраструктурна мрежа. Има ли излез од овој магепсан круг? Гостин во Разбистри се е Бојан Ристовски, консултант за водни услуги со повеќе деценијско искуство, специјалист за неприходувана вода. Ристовски, ова 63% изгледа застрашувачки. Да објасниме, тоа е процентот помеѓу произведеното и фактурираното, или од она што ќе го произведеме, околу две третини ги губиме, една третина се фактурира, уште помалку се наплаѓа. Зошто се случува ова? Да. Пред се да ви се заблагодарам за поканата за учеството и на тимот на Разбистрите. Разговараме за многу значајна тема, загубите на вода или технички термин неприходувана вода во системите за водоснабдување кај комуналните предпријатија. Спомнавте 63%. Согласно официјалниот податок на Регулаторна комисија за енергетика и водни услуги, чинам дека тој процент е дури 64,4%. Меѓутоа, ја не милувам да разговарам за загубите на вода, за неприходувана вода во проценти, затоа што не може јавноста да има представа за што се работи, за големината на проблемот. Што тоа значи? Количински. Од негде 268 милиони произведени кубни метри вода, околу 173 милиони кубни метри вода се губат на најразличен начин. Или едноставно кажано, доколку пласирате вие 100 кубни метри вода во систем, 36 кубни метри фактурирате, додека 64 кубици ви се губат на најразличен начин. Кога говориме за неприходуваната вода, мораме да ги споменеме компонентите кои влегуваат во таа неприходувана вода. Тоа е пред се техничката, или согласно терминологијата на Меѓународната асоциација за води, реални загуби на вода. Тоа се дефекти на магистрални цевководи, дистрибутивни цевководи, дефекти на приклучни цевки, дефекти на споеви, дефекти на арматури. Потоа значителен дел од таа нефактурирана вода отпаѓа на комерцијалната или привидна загуба на вода, каде што се кражбата на вода, непријавените потрошувачи, користењето, диво користење на хидрантите, користењето на вода од чешми, од заеднички простори во колективните стамбени згради, разликата меѓу сумата на водомерите во становите, споредена со покажувањата на главниот водомер пред зграда, потоа разлика во пренос на податоците од инкасаторот до службите за фактурирање, и како трета компонента на неприходуваната вода, тоа е нефактурираната легална потрошувачка, која може да биде мерена и немерена, а која пред се однесува за вода која се користи за полевање на зелените површини, потоа вода која се користи за измивање на улици, собствената потрошувачка на комуналните предпријатија која поради одредена причина не се внесува, не се калкулира. Ги добивме контурите на проблемот. Нашата екипа беше во Куманово и во Штип и самите се уверивме за количините на вода кои што се губат ни системот. Сторијата е на Сунчица Николовска. Од потрошувачите постојано се бара да заштедат, а повеќе од половина од водата за пиење никогаш не стигнува до нив. Се губи во земја пред да дојде во домовите поради старите сивки, неисправните водомери, дивите приклучоци. Во 2019 година биле исцрпени 229 милиони кубни метри вода. Низ водоводните системи во општините се изгубиле дури 63% од произведената количина.
За да видиме каква е состојбата на теренот, идовме во Штип, кој е меѓу градовите кои најмногу ја губат водата низ водоводната инфраструктура, дури 58% годишно. Во 2019 година се потрошени 5,5 милиони кубни метри вода, а фактурирани се двојно помалку, 2,3 милиони кубни метри вода. Бавно се обновува застарената мрежа во градот, а чисти се и дефектите. Од јавното комунално предпријатие тврда дека загубите ќе се намалат откако Штип ќе почне да добива вода од хидросистемот Злетовица. Целта на општина Штип и јавното предпријатие ИСР не е да се финансира во нови бунари, да се зголемуваат количините, бидејќи континуираното зголемување на количините на вода доведува и до континуирано зголемување на загубите, така да таму немаме ефект. Ефектот е само во реконструкција на застарените водоводни линии. Оваа година во програмата на јавното предпријатие ИСР и општина Штип имаме планирано реконструкција на некаде околу 5 километри за старена водоводна мрежа, а во претходните 3 години имаме извршено реконструкција на околу 13 километри. Од Штип заминавме во Куманово. Работниците ги заменуваа старите азбестни цивки, поставуваа нови вентили и водомери. Загубата на водата во Кумановскиот водовод изнесува 54%. Ние во просек купуваме вода во вредност од околу 2 милиони денара од Кумановско-Липковско поле, што значи дека милион денара во старт имаме загуба месечно за купена вода. И затоа сите овие процеси што моментално се одвиваат се во насока да бидат намалени овие загуби, со што имаме големи средства на наша сметка кои повторно ќе бидат искористени за ревитализација на мрежа и нели професионализација и ефикасност на самото предпријатие. Компјутерски се следа дутурот на непрочистена испораката на чиста вода до потрошувачите. На неколку точки во градот се инсталирани и мерачи на проток и притисок. Наглото зголемување на проток може да ни покаже дека во моментот таму се одвива нешто нелогично, односно дека во моментот настанал дефект. На таа мрежа, така да службите можат и побрзо да го видат и да интервенираат повремено за да се намалат на тој начин загубите на вода. Одружението на даватели на комунални услуги АТКО вела дека намалувањето на загубите на вода треба да биде приоритет на општините кои се собственици на јавните предпријатија. Според експертите, инвестирањето во намалување на загубите на вода за пиење е 40 пати поевтино од барањето нови избори, што треба да ги надоместат загубите во водоводните системи. Присутски постои ли начин да се детектираат слабите точки на системот или со други зборови да се намали овој процент на неприходувана вода, да се намалат загубите, имајќи предвид дека при производството се прават трошоци нели за химикалии, за струја, за пумпи, за одржување на системот. Кај оние комунални предпријатија кои имаат недостаток на вода или кои имаат непрекинато водоснабдување во текот на денот или појава на недостаток на вода во летни месеци, мора да биде приоритет откривање на губитоците на вода, на техничките губитоци на вода или локација и санација на постојните дефекти на водоводна мрежа. Оние, и тоа е за нив прв приоритет. Оние па комунални предпријатија кои се уште живеат комотно и има доволни количини вода, веројатно повторно согласно анализа с прекумерење на протоци и притисоци треба да се сконцентрираат кон намалување на комерцијалната загуба на вода. Често пати грешки се прават од страна на комуналните предпријатија, од страна на државата и од страна на општините, каде што се инвестира без одредени реконструкции на водоводна мрежа, без да се направи анализа на тие секции што треба да се реконструираат. Колка број на дефекти имале во тек на годината, колка е моменталната загуба на вода, техничка загуба на вода, па дори тогаш да се дадат тие големи средства за намалување. И самиот државен ревизор ги констатира загубите на вода, препораките е да се отстранат дефектите, да се инвестира во обнова на инфраструктурата. Од друга страна, експерти советуваат дека со релативно мали инвестиции може да се намали тој процент на неприходувана вода. Анита Димитриевска-Велковска со деталите.
12 Велешки езера, толкава количина питка вода или 144 милиони кубни метри годишно се губат поради пукнати цевки, криви приклучоци, неисправни водомери, неплатени сметки и полевање на јавното зеленило. Но ова се податоци за само 35 водоснабдителни предпријатија. Уште толку биле предмет на ревизија, но немаат мерни инструменти за да се утврди колкави се нивните загуби. Јавните предпријатија треба да продолжат во насока на преземање на дополнителни активности и мерки за детектирање и отстранување на дефектите кои што настануваат на водоводната мрежа, како и за замена на старите и дотраени водоводни линии, водомери, како и контрола и отстранување на дивите приклучоци кои што се значителни. Последниот ревизорски извештај покажува најголеми загуби бележат Дебар, Долнени, Гостивар, Кичево, Охрид и Крушево. Според насоките на Меѓународната асоцијација за води, загубите во системите треба да бидат под 30%, но според извештајот на ревизорите, речиси сите македонски општини се далеку над овој процент. Поради оваа пракса, Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги бара во целост да ја преземе надлежноста за формирање на тарифата на водата, а не како досега да одредува минимална и максимална вредност. Најчесто јавните комунални предпријатија се врзуваат за минималната тарифа. И врз основа на тоа и нивната реализација на инвестиции е на ниско ниво, и едноставно со таа минимална тарифа тие се ги покриваат своите оперативни трошоци и многу малку останува за инвестирање на самото јавно комунално предпријатие. Холандија и Данска, кои имаат 5 односно 7 насто неприходувана вода, се пример на кој треба да се угледа земјава, но за да се достигне ова потребни се големи инвестиции. Треба да се намалат комерцијалните загуби кои изнесуваат 50 насто од неприходуваната вода. Обично овие адресирање на овие комерцијални загуби не бара големи инвестициски вложувања во смисла на финансии. Напротив, треба подобрување на ефикасноста и ефективноста на работењето на давателите на услугите. Откривање на дивите приклучоци, санкционирање на кражбите, правилно обаждарење на мерните инструменти што се користат, редовно сервисирање на постојната опрема во мрежите, вентили, цевки, така да можеме со релативно мали инвестиции да ги намалиме загубите на вода до одреден процент. Тој вели дека комуналните предпријатија мора да преземат мерки против загубите на вода на дневна основа, бидејќи ако тоа е повремено и само за одреден период, водата ќе продолжи да се губи. Очигледно е дека се потребни капитални инвестиции, зошто некако се чека со ова ако се има предвид дека тоа ќе подобри ефикасноста во работењето. Капитални инвестиции дефинитивно се потребни. А мрежите, водоснабдителните мрежи се застарени. Меѓутоа, за тоа се необходни големи финансиски средства. Во моментот, за жал, тие средства ги немаме и не можеме да си дозволиме комоција, чекајќи ги тие средства да ги обезбеди државата или некои меѓународни институции. Значи, треба да се почне во битката со намалувањето на неприходната вода со она што во моментот го имаме. Мојот драг колега Георги Христос, согласно преходниот прилог, кажа дека намалувањето на комерцијалните загуби во овој момент изгледа наедноставно. Вие користите собствени ресурси од комуналните предпријатија, не побарува некои големи финансиски проблеми. Генерално, комуналните предпријатија знаат каде им се тие комерцијални загуби на вода. Меѓутоа, за нивно намалување треба политичка одлука, треба мотивација на менеджментот на предпријатието и на општината. Додека кај намалувањето на комерцијални, на техничките загуби на вода бара опрема која е позитивно што све повеќе и повеќе комуналните предпријатија дали од собствени извори или дали од донација има, меѓутоа
Апсолутно потребни се и обучени луѓе кои ќе знаат да реакуваат со таа опрема. Како и да е, во борбата со намалувањето на неприходуваната вода треба да се преземат различни активности, треба да се вклучат различни сектори од предпријатието. Многу често се греши дека се мисли дека тоа треба да биде само технички од сектор во предпријатието. Не. Во борбата со неприходувана вода целото предпријатие треба да биде вклучено. Меѓутоа, најголем импут мора да даде менеджментот на предпријатието. И за крај само куса за да го добиеме контекстот, како стои Македонија во однос на процентот на неприходувана вода во однос на земјите од регионот? Македонија во однос на околните земји мислам дека е на врвот, не во најлоша состојба, меѓутоа сепак е на врвот заедно со Албанија, негде со 67%, Бугарија 60%, понатаму Босна и Херцеговина, Федерација на Босна и Херцеговина 54%, Косово со 56%, не знам дали ги споменав. Е тука влегуваат Хрватска со негде 40%, Србија негде со 39%, Словенија со 28%. Како и да е, алармантна е ситуацијата со неприходувана вода. Црвеното светло можам да кажам дека е запалено. Потребно е да се донесе национална стратегија за намалување на неприходувана вода на ниво на држава, итна мобилизација на сите комунални предпријатија, на сите општини, на регулаторното тело, на сите донатори кои функционираат во Република Македонија, со поддршка во консалтинг, во едукација на техничкиот и менеджмент персонал на комунални предпријатија, меѓутоа во инвестиција, меѓутоа на проекти кои претходно ќе се докаже дека дека може да имаат бенефит кон крајна цел намалување на неприходувана вода. Христовски, ви благодарам за гостувањето. Почитувани, тука е крајот на ова издание на Разбистри се. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.